Представници од местната заедница од селото Ласкарци, чии жители први притрчаа во помош при трагичната автобуска несреќа на 13 февруари, денес беа во општина Гостивар. Градоначалникот Арбен Таравари им врачи благодарница и упати огромна благодарност во име на сите граѓани за пожртвуваноста и хуманоста на жителите, кои помогнаа да се спасат човечки животи. Трагичната вечер на 13 февруари, трагична вечер за Гостивар и за Македонија. Практично луѓе кои што тој ден се бореа за да спасат 38 животи. Секогаш ги спомнуваме 15 луѓе кои што починаа таа вечер, меѓутоа многу ни е битна и таа цифра од 38 луѓе кои што се живи сега. Повеќето од нив се во своите домови и тие што таа вечер најповеќе допринесоа за тоа се баш овие луѓе кои што се покрај мене. Ја искористил оваа прилика од срце да се заблагодарам. Таа вечер ти одржаа лекција за хуманост и солидарност, како треба луѓето да помагаат едни на други. Председателот на местната заедница на Ласкарци, Самет Мисини, рече дека помагале максимално колку што ги држала силата и дека се уште се потресени и растревожени од трагедијата. Го поздравувам градоначалникот на Гостивар што не прочека да ни се заблагодари. И што ќе кажеме за село што се случи таму, ги поздравувам сите мои населени таму дека дава максимум за трагедијата што се случи. И тоа можеме да ги спасиме толку луѓе, зашто толку беше нашата моќ, дадевме максимум од нашето село. Што ќе кажам? Имаме емоции, не можам да зборам, се извинувам на медиумите. Овој не може да се каже со зборови. Џабе што ќе зборам. Благодарам многу. Таравари најави дека во текот на утрешниот ден ќе го посети местото на несреќата и селото Ласкарци за лично да им се заблагодари на спасувачите. Во кобната несреќа со превртениот автобус животот го загубија 15 лица, а над 30 беа повредени. Истрагата која треба да ги даде причините кои довеле до трагедијата се уште трае. Во последната контрола над јавните превозници на Тетовско-гостиварското подрачје, која полицијата ја спроведе вчера во периодот од 8 до 13 часот, откриени се скоро 50 неисправни возила. Според информациите од секторот за внатрешни работи, со контролата вкупно биле офатени 148 возила, автобуси, минибуси, комбиња и други. Од нив 114 биле упатени на дополнителен технички преглед. При прегледот кај 27 возила, од кои 16 во Тетовско и 11 во Гостиварско, била утврдена техничка неисправност на уредите за запирање. Освен тоа, 4 возила имале неисправни уреди за управување, 7 имале неисправни други уреди, 5 возеле без да имаат направено технички преглед и 4 возила биле со некомплетна опрема. Откриените недостатоци во оваа контрола биле санкционирани со 49 прекршочни платни налози, 28 во Тетово и 21 во Гостивар. Полицијата изготвила 5 барања за поведување на прекршочна постапка, а од сообраќај биле исклучени 34 возила за јавен превоз. СВР соопшти дека во вчерашната контрола биле утврдени и 32 други видови сообраќајни прекршоци, кои се заокружени со законски предвидените поднесоци. Пријава за физички напад и приведување на лице кај кое е најдена марихуана се последните настани од полицискиот билтен за Гостиварското подрачје. Секторот за внатрешни работи информира дека вчера околу 15 часот и 30 минути во Гостивар од слобода бил лишен 43 годишниот МА од Горни Милановац, Република Србија. Полициски службеници извршиле преглед над него и пронашле и одзеле марихуана, пошто лицето било приведено и задржано во полициската станица во Гостивар. По целосно документирање на случајот, против него ќе биде поднесена соодветна пријава. По приведениот србин во Гостивар била распишана и меѓународна потрага од Србија.
67-годишниот РД од гостиварското село Вруток вчера пријавил дека околу 16 часот и 30 минути физички бил нападнат од неговиот сосед РН на возраст од 50 години. Лицето било повикано во полициската станица Гостивар пошто случајот е целосно расчистен, наведуваат од СВР Тетово. Единаесет ново заболени од морбили се регистрирани вчера, од кои тројца се хоспитализирани на клиниката за инфективни болести во Скопје, а останатите 8 се амбулантски прегледани и пуштени на домашно лекување. Меѓу хоспитализираните 8-месечно бебе од Тетово невакцинирано со бронхопневмонија, 26-годишна пациентка од Тетово вакцинирана со 1 доза и 36-годишна пациентка од Тетово без податок за вакцинален статус со бронхопневмонија. На клиниката има 26 пациенти со морбили и компликации, од кои 10 се возрасни, а 16 се деца. Од 8 заболени кои биле амбулантски прегледани и пуштени на домашно лекување, 2 се деца на возраст од 1,5 година и 14 години од Скопје, а едно е 5-месечно бебе од Гевгелија, кои се невакцинирани. Останатите заболени кои биле амбулантски прегледани се на возраст од 21 до 36 години и за најголем дел од нив нема податок за вакцинална покриеност, посочуваат од клиниката за инфективни болести. Во рамки на кампањата ЕУ за тебе, евроамбасадорот Самуел Богар вчера го посети Тетово и се сретна со вработените и учениците на Тетовската гимназија Кирил Печиновиќ, а потоа имаше средба и со градоначалничката на општина Тетово Теута Арифи. Тој истакна дека еден од водечките проекти на Европската Унија во земјава се реализира токму во Тетово. Изградба на пречистителна станица за отпадните води со инвестиција од 23 милиони евра. Сакам да ја искористам приликата од овој денешен состанок да се заблагодарам на сета поддршка на тој европски концепт што е важен за сите граѓани, на поддршката за програмите различни кои директен бенефит имаат граѓаните на Тетово, како што е пречистителната станица, и исто така да кажам уште еднаш дека процесот на отварање на преговори со Европската Унија останува како еден од најголемите приоритети и предности за граѓаните на нашата држава. Today, as Mayor Arifi already said, it's really European Day in Tetovo. My colleague... Денес е навистина Европски ден во Тетово. Мојот колега беше на работилница да ги презентира начините како подобро да аплицирате за ЕУ фондовите. Јас бе во гимназијата Кирил Печиновиќ и импресиониран сум од ентузијазмот на учениците и нивниот интерес и за Европската Унија, но и за својата земја. Енергијата и поврзаноста кои ги видов е одлична и посакував на оваа средба да беа присутни и политичките лидери, сами да ги слушнат размислувањата и да прифатат дел од советите на овие млади луѓе, кои се иднината на оваа земја. Со градоначалничката Арифи разговаравме за реализацијата на еден од најголемите проекти на Европската Унија во земјата, изградбата на пречистителна станица за отпадните води за Тетово и околината, како и можните идни проекти што ќе придонесат за понатамошен успешен развој на градот. But of course there are other projects, other needs that we discussed. The mayor, I was also interested to hear from Mayor the project that she has for the development in the city. Како дел од кампањата во текот на вчерашниот ден, раководителот на одделот за соработка во делегацијата на Европската Унија Никола Бертолини во другата Тетовска гимназија 7 март одржа работилница за добивање средства од ЕУ фондовите за представници на локалните власти, невладини организации, бизнисмени и фармери од регионот. Детскиот културен центар Карпош од Скопје на Попова шапка по 42 пат ја организира традиционалната манифестација Снежен град. Овие денови се одвиваат активностите за изградба на фигурите, додека свеченото отворање е закажано за во недела, во 11 часот, кога децата градители заедно со директорката на Детскиот културен центар Билјана Лалчевска-Серафимовска ќе го представат и свечено ќе го отворат Снежниот град за сите посетители.
Годинава децата се обидоа да изградат охридска куќа, автомобил, тврдина и неколку други фигури од снег. Иако топлото време изминативе денови не ни одеше во прилог, бидејќи дел од експонатите се топеа. Сепак, се уште има резултати од нашата работа, вели организаторот на програмата за рекреација во Детскиот културен центар Карпош, Стојан Христов. Манифестацијата, освен забавен, има и образовен дел, каде покрај престојот на снегот од 10 до 13 часот секој ден. Во остатокот од времето децата имаат повеќе активности, како квизови, спортски надпревари во шах и пинг-понг и разни работилници за цртање и пишување. Од своето основање, манифестацијата Снежен град речиси 4 децении се одржуваше во Маврово, а од 2014 година таа е пренесена на Попова шапка. Денес имавме облачно време со повремени врнежи од дожд, на планините од снег, претежно со слаб интензитет. Дуваше слаб до умерен ветер од северен правец. Температурите се движеа во интервал од -4 до 6 степени Целзиусови. Утре не очекуваат повремени врнежи од снег, особено предпладне, а на повеќе места ќе се формира помала снежна покривка. Ќе дува силен североисточен ветер. Наместа ќе достигнува брзина од 90 до 100 км на час. Температурите ќе се движат во интервал од -4 до 0 степени Целзиусови.